Добро вечер, второ издание на Дневникот на Канал Плюс. Во него слушнете како да се справите во овие топли денови која зафатија Македонија, но најправим кратка најава за делот со држините. Останете со нас. Македонија е во жолта алертна фаза, здравието на удар на горештините, потрошувачката на вода рекордна. За среќа, водоснабдувањето во регионот е редовно и без рестрикции. 4 превозни компании учествуваа на аукцијата за 7 линии за превоз на ученици во Штип. Општина Штип го плаќа долгот за превоз од минатите години. Пехчево и Берово се пример за меѓуетнички соживот. Празнична рамазанска средба организираше Ахмедија Муслим Џемадот во Малишевијата на третиот рамазански ден. Македонија е во жолта алертна фаза која претпоставува изменет начин на живење на високи температури и заштита од топлотни удари. Институциите се во фаза на справување со горештините, а граѓаните главно ги почитуваат лекарските совети. Македонија е во алармантна жолта фаза со високи температури и ултравиолетово зрачење. Денови ве следат пеколни температури дури до 45 степен. Граѓаните на ваквите тропски горештини чарето го бараат под дебела сенка, на базен или дома под клима уредите. Па седеме повеќе дома. Едino кога имаме зор нешто, тогаш. Повеќе дома, под сенкиве се криеме и тоа. Ние старојките те, под липите седеме и траеме. До 10 сато бегаме дома и изтушираме се малку и трај. И ништо повеќе, што да правиме. За сите е тоа. А лампа да знаете дека сега и леп се пече. Сега жицо собира, храна, мора да биде топло. Нек на време и сега прку 2 дена доваѓаме. Само многу жешко, малку се разладемо, нема спас. Џаби и климите што дуват, па е ладно. Да, јас секој ден доваѓам. Да вежбам, да се научам да пливам, да вражам. Надлежните апелираат граѓаните да ги почитуваат препораките за да се заштитат од топлото време. Препорачуваат да се избегнува физичка активност од 11 до 17 часот, да не се излегува на сонце и да се употребува лесна храна и многу течности. Граѓаните треба да носат лесна облека, а постарите лица редовно да ја земаат својата терапија. Доколку пак се излегува на сонце да се одмора под сенка и со себе да се носи вода. Од Министерството за здравство предупредуваа дека поради високите температури можна е појава на разни заболувања, поради што мора да се внимава на личната хигиена. Добро да се мие овошјето и зеленчокот и да се одбегнува лесно расипливата храна. Топлото време ја подигна потрошувачката на вода на рекордно ниво. Минатиот ден Штипската филтер станица испорачуваше рекорди 315 литри во секунда. За сега водоснабдувањето во источниот регион е нормално, но водата сепак треба да се штеди. Тропските горештини енормно ја зголемија дистрибуцијата на вода од филтер станиците кон потрошувачите во сите градови во источниот регион. Најголемо зголемување се бележи во Штип. Со порастот на температурите во последните денови бележиме и пораст на потрошувачката на вода. Просечната потрошувачка бележи пораст од 200 литри во секунда до 230 литри во секунда вода во текот на вчерашниот ден или околу 20.000 метри кубни просечна потрошувачка на вода на ден. Максималната потрошувачка исто така бележи пораст од максималните 270 во претходните денови. Бележиме максимална потрошувачка од 315 литри во секунда вода во текот на вчерашниот ден, што е најголема потрошувачка на вода за овој летен период. Зголемување на потрошувачката на вода е регистрирано и во проби Штип, Злетово, Зрновци, Виница, Кочани. Моменталната потрошувачка, за ваша информација, како никогаш до сега, постигната е на максимално ниво од просечна потрошувачка, дневна кога зборам, од 220 литри во секунди, кои ние сме изненадени, мораме да кажеме, од така потрошувачка, а во критичниот период достигнува веќе до 300 литри во секунди. Имаме доволно вода, бидејќи јавното предпријатие Солидарност Виница покрај водата што зема од река Градичка има бунарски системи кои што служат како резерва во летните периоди. Ние минатата година преку проектот Општина Виница со помош на швајцарската влада набавивме нови пумпи за сите бунарски построенија, беа реконструирани сите бунарски построенија, така да
кој ќе имаме потреба ќе вклучиме резервните бунари и градот Виница ќе нема да има проблеми со водоснабдување, нема да имаме рестрикции, туку ќе имаме доволни количини на вода за пиење. Со оглед дека синоптичарите и за наредниот период не прогнозираат промена на временската состојба, се поставува прашањето дали и до кога дистрибутерите на вода ќе го одржат ова ниво и дали ќе нема потреба од рестрикции. Филтер станицата обезбедува доволни количини на вода, значи е подготвена да го задоволи градот со доволна количина на вода, но сепак останува апелот за рационално користење на водата. Комуналното јавно предпријатие Водовод тврди дека имаме доволно количини на вода на располагање. Знаете, и од форумот на заедници имаме и резервен бунар кој не е ставен во функција од 30 литра. Имаме со тие имаме околу 350 литри. Животот како подвршник продолжува и во наредниот период. Водата колку и да ја има, доколку се користи нерационално, може да ја снема. Токму поради тоа апелите на надлежните треба да се сватат сериозно, доколку не сакаме да се соочиме со рестрикции во овој период кога таа ни е најпотребна. Центарот за јавно здравје од Штип во соработка со Министерството за здравство ги информира граѓаните дека во среда ќе се врши авионска дезинсекција на подрачјето на општина Карбинци и општина Штип на места кои беа поплавени. Праскањето ќе се врши во раните утрински часови од 5 до 8 часот. Во среда на 22 јули во општините Штип и Карбинци во периодот од 5 часот наутро до 8 ќе се врши авионска дезинсекција на подрачјата кои беа поплавени, соопштија од Центарот за јавно здравје. Ларвицидна дезинсекција ќе се изврши на површините каде има застојни води во пределот на поранешна фабрика Македонка, на собирен резервоар на вода за наводнување во населба Три чешми, површини каде гравитационо се собираат отпадни комунални и атмосферски води, помеѓу населба Баби и населба Сењак 4, заедно со наплавна површина кај основното училиште Димитар Влахов со вкупна површина од 75.358 метри квадратни, додека адултна дезинсекција ќе се врши по течението на река Брегалница, поточно на целата долина и на околните зелени површини, и тоа во Новосело, Бања Кежовица, пешачка патека на река Брегалница и населба 8 ноември. Дезинсекција ќе се примени и во населбата Дузлак по течението на река Лакавица, почнувајќи од селото Лакавица, па низводно и на поплавените површини од Раданска река во околината на село Радање. Дезинсекцијата се врши со цел заштита од размножување на инсекти и глудари кои може да бидат причина за заразни болести. Во Виница викендов градскиот базен беше место каде виничани се рекреира и разладуваа од топлото време, а околу 60 до 70 деца ова лето ја посетиле пливачката школа Делфин од Виница. Ако не сте на плажа во Охрид, Доиран, Грција или Бугарија, тогаш високите температури можете да ги неутрализирате во водите на градскиот базен во Виница. Алтернативата за најмладите и за оние кои сакаат да учат пливање е пливачката школа Делфин, која е годинава, цел месец јули е на располагање на непливачите. Како секоја година имаме доста заинтересирани деца за пливање, сите сакаат да се научат да пливаат, значи. Оваа година до сега имаме околу 60 до 70 деца што сакаат да се научат, меѓутоа продолжуваме со уписи до крајот на јули месец, почетокот на август. Најмала возраст за дечињата од 5 години па нагоре, може и после 4, ама најчесто ние препорачуваме од 5 години па нагоре. Значи водата е прекрасна, можете да видите, одлично, се е како што треба. Градскиот базен во Виница е комбиниран и надополнет со зелената шума од градскиот парк, како и неколку спортски терени, така да оние кои покрај сончење сакат и спорт или ладна сенка, изборот нема да им биде погрешен. Денес во Штип се одржа јавна аукција за 7 линии кои се предмет на тендерска постапка за превоз на ученици од септември годинава. На лицитацијата учествуваа 4 фирми, од кои една од Штип, 2 од Радовиш и една од Конче. Еден понудувач лицитираше за сите 7 линии, тројца за 2 линии и 2 понудувачи лицитираа за една линија. Извештаите од лицитацијата и понудените цени ќе бидат доставени до градоначалникот на Штип, кој ќе одлучи дали истите ќе бидат прифатени. Доколку за некои понуди се оцени дека цените се превисоки, најверојатно ќе биде распишана нова тендерска постапка. Општината редовно исплаќа за превозот на ученици, додека успеа и да го намали долгот од претходните години за околу 100.000 евра.
Финишира изградбата на втората паркинг платформа во коритото на река Отиња во Штип, чиј инвеститор е општината. Од средината на август платформата ќе биде ставена во употреба, со што центарот на градот ќе добие нови 15 паркинг места. Изведбата на паркинг платформата во централното градско подрачје е во завршна фаза. Веќе се поставени бетонските платоа, а деновиве ќе се работи на уредување на тротоарот. Деновиве ќе отпочнеме со насипување на тротоарот меѓу подпорниот зид и улицата, така да ми се чини дека до крајот на неделата веќе ќе го добиеме и изведен тротоарот во целост. Планираме да го направиме со бехатон, да изгледа уште побаво тоа што бил. Според проценките на Наџинска, платформата треба да биде завршена до средината на наредниот месец, пошто Штип ќе добие нови 15 места за паркирање во центарот. Со оглед на тоа што реконструкцијата на паркинг платформата е целосно финансирана од општинскиот буџет, новите паркинг места ќе бидат на располагање на сите граѓани. По повод Рамазан Бајрам, припадниците на Ахмедија муслимански џемат одржаа средба со граѓаните од различни верски заедници. На средбата присуствуваа пратеникот и градоначалниците на Пирово и Пихчево. Дека нема граница помеѓу луѓето без разлика на која вера и припаѓаат, покажаа представниците на Ахмедија муслим џематот од Македонија, кои што заедно со своите сограѓани од православна вероисповед вчера во Малешевијата имаа заедничка двочасовна средба која се одржа во хотел Манастир во Берово. Со животот во општините Берово и Пехчево е се поприсутен без разлика граѓаните на која вера и припаѓаат, истакна и градоначалниците од општините Берово и Пехчево кои беа гости на овој настан. Слична порака упати пратеникот во Собранието на Република Македонија Сузана Секуловска. Нашата работа, нашиот интерес е за да се подобруваат животните услови во општината. Дали тоа се работи за граѓани кои се од исламска вероисповед или се работи за граѓани од православна вероисповед. Ние од секогаш сме биле пример за меѓуетнички соживот во општина Пехчево. Па овој настан го поддржуваме се со цел за да покажеме дека сме блиски со сите граѓани, посебно на денеска им е празник на граѓаните со исламска вероисповест, па еве би сакал да им го честитам уште еднаш празникот. И бидејќи доаѓам од општина каде што имаме населено место во кое што живеат повеќе етнички заедници како што се роми, турци и тука се и македонците, тоа е населеното место село Црник. Јас слободно можам да кажам дека сме добар пример каде што постои соживот и каде што граѓаните живеат во една убава хармонија, имаат еден хармоничен живот. Исламската вера предпочитува љубов, а не омраз, морал, а не неморал, рекоа верниците од Ахмедија муслиманскиот џемат во Македонија. Некои луѓе имаат среќа што се раѓаат како Ахмеди, а ние имавме најголемата среќа што станавме Ахмеди. Рамазан Бајрам или било кој друг празник не се слави сам и затоа ние искористивме оваа прилика да ги поканиме нашите сограѓани, сите заедно да го прославиме овој празник. Порука е да сви буду... Пораката од денешниот настан е сите да живееме заедно во среќа и радост како символ на еден мултиетнички живот, а воедно и да го почитуваме Бога кој што го створил целиот свет. И обожаваме Бога. Воедно овој настан кој што вчера се случи во Малешевијата го означи и крајот на тридневното празнување на празникот Рамазан Бајрам. Снимени се песните кои децата ќе ги изведат на овогодинешниот фестивал Малешевско ѕвонче, кој ќе се одржи на 23 август на градскиот плоштад во Берово. Малешевските ѕвончиња подготвени за овогодинешното издание на фестивалот на малите звездички Малешевско ѕвонче. Деновиве во Берово во студиото Модерато уметничкиот директор и организатор на фестивалот Дарко Димитровски заврши со снимањето на вокалите на дечињата кои ќе бидат учесници на истиот. Новите детски песнички компонирани за младите малешевски ѕвончиња ќе бидат изведени на плоштадот во Берово на 23 август, на денот кога Берово го празнува денот на градот. Таму дечињата ќе ги исполнат своите детски соништа, застанувајќи на големата детска сцена, размрдувајќи ги своите детски мисли и секојдневни ситуации преку рефрените на нивните песнички. Иако поголемиот дел од дечињата се наоѓаа за прв пат во студио пред микрофон, снимањето помина во добра професионална и забавна атмосфера, соопшти од студиото. Фестивалот го организира музичкиот уметник Дарко Димитровски под покровителство на општина Берово.
Грчките банки ќе бидат отворени од денес, а веќе измина 3 недели откако владата реши да ги затвори заради застојот во преговорите со меѓународните кредитори за спас од финансиски колапс. Во меѓувреме Атина постигна договор со кредиторите и доби нов заем со кој избегна банкрот и напуштање на еврозоната, но со обврза на длабоки економски реформи. Известни рестрикции во работата на банките сепак ќе останат на сила, како на пример блокирање на трансакции на пари во странство. Грците сега се соочуваат со раст на цените заради зголемениот данок на додадена вредност. Германија, една од најмокните членки на Европската Унија, најави дека ќе размислува за нови отстапки за долгот на Грција. Болниците во Сеул, во кој се појави ширеше фаталната зараза од вирусот Мерс, од денеска се враќаат кон нормална работна состојба. Во последниве 2 недели во Сеул немаше пријави за нови случаи зафатени со болеста, кај нас позната како Нилска треска, од која во Јужна Кореја досега починаа 36 лица. Појавата на смртоносната болест во Јужна Кореја, прв пат регистрирана на 20 мај, беше причина над 6000 лица да бидат ставени во карантин, а вкупниот број на заболени се искачи до 222 лица. Покрај тоа што внесе паника меѓу населението, појавата на вирусот Мерс нанесе значителна економска штета на Јужна Кореја. 14 афганистански војници утринава се убиени од пријателски оган на американските воено-воздухопловни сили во афганистанската провинција Логар, јужно од главниот град Кабул, каде се активни талибанците, пренесува француските медиуми. Откако во месец мај освои бронза во борење грчко-римски стил, Кристијан Воденски го освои сребрениот медал во борење слободен стил на 15-тиот Карл Шпис Герехтнис турнир во Грабен, Нојдорф, Германија. Тој настапи во категоријата до 26 килограми, каде што имаше 4 победи и 1 пораз, како член на екипата на АСВ Грисхајм. Во неговата категорија настапија Мохамед Исаев, Николај Васик, Џон Кетерлинг, Левин Гиндик и Роберт Сендграф. Но треба да се каже дека борбата во која што беше поразен Воденски, речиси беше добиена бидејќи водеше со 6-0, но на крајот противникот Левин Гинлинг ја доби со 8-6. Тренерот на Воденски, Ване Воденски, кој и негов татко вели дека е задоволен со оглед на тоа што многу малку време тренирал борење слободен стил. Инаку борбата на младиот даровченец Кристијан Воденски против противникот Исаев беше 100-та борба во неговата кариера, воопшто во сите спортови каде што ја забележи и 100-та победа. Денес Ракометната федерација на Македонија ја исплати премијата од 30.000 евра на машката сениорска репрезентација за пласманот на Европското првенство во Полска во 2016 година. Македонија обезбеди виза за Полска со 2 победи над националната селекција на Швајцарија и 1 над Чешка во рамки на квалификацијскиот циклус. Ова е четвртиот обезбеден пласман на македонските машки сениори на големите континентални надпреварувања. На Европското во Полска, Македонија ќе се надпреварува во групата А против актуелниот светски шампион Франција, домакинот Полска и против Србија. Македонската ракометна репрезентација би требало да има голема поддршка на Европското првенство наредната година, кое ќе се одржи од 15 до 31 јануари, бидејќи билетите за надпреварите во Краков уште сега се пуштени во онлайн продажба и чинат од 10 до 75 евра. Овде е крајот на дневникот, ви благодарам на вниманието, а за повеќе информации посетете ја нашата веб страна kanalplus.mk. Пријатна вечер!